Благородното дело на отец Јосиф Алоати и на сестра Еврозија Алоати е насловот на книгата која синоќа беше промовирана во католичката катедрала во Струмица Успение на Пресвета Богородица. Приказната зборува за брат и сестра кои дошле во Македонија и ја започнале својата мисионерска работа. Деца од богато италијанско семејство, потомци на фабриканти на свила, животот му го посветуваат на Бога. Братот станува свештеник, а сестрата чесна сестра. Книгата ја промовираа доктор Виолета Мартиновска и Катица Трајковска Абјаник. Чесни сестри, Ана и околу слика. Во внатрешноста на катедралата еден човек држи девојче за рачето, околу нив двајцата во црните одори и нивните бели завршетоци, чесните сестри. Гледам во широките насмевки на нивните лица, го слушам милозвучниот шепот на нивните зборови и радоста во нивните очи со која го милуваат девојчето, раскажувајќи за Христовото раѓање, представено во божествените јаслички. Впечатокот кој ме допира толку силно, го потврдува човекот со воодушевен осмев. Прекрасни се. Го стоплуваат срцето, ти подаваат рака и те обвикуваат со зборови на надеж. Чесните сестри. Промоцијата на книгата, која е дело на доктор Христо Драгов, беше збогатена и со музичко-книжевен колаж. На присутните покрај промоторките им се обратија и сестра Стефанија, провинцијалка од провинцијата на сестрите Евхаристинки Божјо Провидение, сестра Татјана Атанасова, која го изврши преводот на книгата од бугарски на македонски јазик, како и отец Георги Трајков од Католичката катедрала во Струмица.